по повод 1 декември, Светскиот ден за борба против СИДАТА, Комисијата за здравство на Обштинскиот комитет на ВМРО ДПМН Тетово организира акција каде што на граѓаните ќе им бидат поделени кондоми и значки за превенција и заштита од ХИВ вирусот. ХИВ вирусот представува недостаток на имунитет кај човекот. Инфекцијата на ХИВ вирусот доведува до СИДА. Доколку лицето има ХИВ, доколку лицето е ХИВ позитивно, тоа значи дека во организмот има ХИВ вирус. Симптоми кои што укажуваат дека ХИВ вирусот преминал во СИДА се ноќно потење, покачена телесна температура, нагло губење на телесната тежина, бели печати во устната шуплина и слично. ХИВ вирусот, превенција од ХИВ вирусот е при секој полов однос треба да се користи заштита, да не се делат игли и друг прибор за инјектирање. И во Македонија се регистрирани околу 20 нови случаи на заболени од СИДА, а 8 го имаат ХИВ вирусот.